Ден по Нова година да се смират и душата и телото, црквата повикува на бдение на 1 јануари во чест на светите Игнатиј и Јован Кронштадтски. Ова е стара пракса во црквата, од секогаш се служиле бдение и тоа го продолжуваме и ние. При манастирите скоро секогаш има бдение, бидејќи самиот Господ Исус Христос рекол дека без мене не можете да правите и ништо, и не се ни знае ни денот ни часот кога ќе дојде судниот ден. Така да бдееме и се молиме во секое време и секаде. Дочекувањето на зората со молитва и мисли предадени на Бога се неповторливо доживување кое во новата година ве воведува со надеж и љубов Божја. Искуството само по себе е уникатно, а него дополнително ќе го зголеми неповторливата хорска изведба на црковното пеење. Бдението и на Светата литургија ќе пеат псалти од хорот Хармосини од Скопје и псалти од манастирот во Калиште, Струга. Бдењето ќе се одржи на 1 јануари со почеток во 23:30 часот во крстилницата Света Петка во населбата Сењак во Штип, а со Светата литургија ќе началствува архимандритот на Лесновскиот манастир, отец Дамаскин.